Ете така, почитувани, дознавме повеќе за новата песна „Легнала мума“ на Христијан Стојовски, а сега продолжуваме понатаму со останатите содржини за денес. Сусрет Гајдаша е фестивал на гајди кој се одржува во Србија, а на кој годинава учество зеде и нашиот млад гајдаџија Петар Ангелевски. Тој вели дека овој настан е убаво искуство и се надева дека повторно ќе учествува и ќе научи уште повеќе за неговиот инструмент. Петар Ангелевски неодамна беше дел од фестивал за гајди кој се одржа во Србија. Како што ни откри, станува збор за семинар, но воедно и фестивал на кој учествувале голем број гајдаџии од целиот Балкан. Србија собрани од цел Балкан гајдаџии, значи од Бугарија, од Македонија, од Србија, во главно постари. Сусрет Гајдаша беше едно многу убаво искуство и се надевам дека повторно ќе има таков настан, каде ќе имаме можност да размениме искуства со повозрасните гајдаџии, вели Петар. Си имавме по еден настап, по едно оро. И со секое слушање на секој гајдаџија, во главно учиш од постарите. Значи, постарите веќе имаат старата, значи, традиција со стари ора и можеш да научиш нови фрази на ората, нови ора. Петар деновиве во соработка со Инпродукција го промовира неговото прво оро насловено „Македонска селска гајда“, а за следната година веќе најавува уште едно оро.